Глад. Драма за незаситноста и гладта, за сложеноста на човековите емоции и односи. Па, она што мене ми беше првична точка беше занимање со дихотомијата помеѓу гладта и изобилието. Значи, како ние луѓето, да речеме, од средната класа, можеби живееме некаков привид на избор и на изобилие и гледаме рецепти на Инстаграм, додека нашите сограѓани или солуѓе на други делови од светот се соочуваат со намаштија. И некако си мислиш кои се тие луѓе, каде се тие луѓе, тоа сме ние, тоа се сите околу нас, тоа се нашите сограѓани. И таа илузија на изобилие и таа потреба да се конзумира за да се пополнат празнините кои што ги остава системот и празнините кои што ги остава нашата емоционална неписменост, можеби тоа да беа некакви поидовни точки за развојот на идејата на представа. Нормално потоа со коавторите и со актерите од представата да доразвивме идејата во ова што е сега. Не знам дали наша задача е да соочиме или да помогнеме да се отвори нова перспектива. Не знам што, не би сакала да бидам суетна да кажам дека ова е нешто со кое што ние ќе подучиме некого на некаква поента, но важно е за мене, мислам, би сакала да не морав да се занимавам со социјално ангажирана уметност, да живеам во општество каде што тоа не е неопходно. Го чувствувам како е неопходно. Моите соработници го чувствуваат како е неопходно и мислам дека се додека има за што да се бориме и се дека го чувствуваме поривот да градиме подобра заедница, ќе правиме таква уметност. Време да се бавиме со деконструирање на разни норми и стереотипи кои што постојат долго време и на нашите простори воопшто глобално. Не сме ние некои, не знам, секаков исклучок кој што не се соочува со разни предизвици и во поглед на стигматизација на маргинализирани групи, и во поглед на дискриминација и говор на омраза и така натаму, но сметам дека се тоа теми кои што се отвораат неретко во независниот сектор. Па се надевам искрено дека ќе излезе со вдахната некоја свежина од аспект на тоа што ќе го видат и од актерскиот израз, и од аспект на тоа што авторите го создадоа, и дека ќе им остане некој момент на афирмација внатрешна дека се твори тука и дека се создава и дека воопшто и независната театарска сцена е вредна за посетување, паралелно како и на институционалната.